Добар ден на професорите, на ученичките, на учениците. Убав ден да се излезе од дома во овие тешки моменти на корона криза. Малку најмладите да ги тргнеме од компјутерите и да излезат во природа да се рекреираат. Отворена училишна спортска недела, манифестација за поздравување, благодарност на Федерацијата на училишен спорт, Општинскиот сојуз на спортови, Агенцијата за млади и спорт и секако сите училишта кои што земаа и дадоа допринос да се реализира овој проект. Денеска дел од нас ќе возат велосипеди, а другите ќе пешачат на неколку дестинации во Куманово и реонот на Куманово. Ви посакувам на сите прво здравје, среќа, не се натпреваруваме, денеска уживаме и се рекреираме. Следниот пат, во следна организација и вие, а и вашите родители заедно со вас на велосипеди. Знам дека немаме многу простор кај да ги возиме низ градот, но затоа вака маунт бајк велосипедите кои што ги имате, можеме да ги возиме на отворени терени, а следниот пат кога ќе се состанеме повторно овде, се надевам дека ќе биде целосно завршен проектот кој што во моментов го реализираме и ќе имаме ново изградени три спортски игралишта и овој амфитеатар зад вас кој што е во фаза на градба. Уште еднаш благодарност до сите и на прво место безбедноста и сигурноста во сообраќајот. Ви благодарам.